Проширувањето на понудата со електрични изведби Форд ја прави на необичен начин, барем кога е во прашање Европа. Неодамна е најавено дека електричниот Mustang Mach-E GT ќе дебитира на стариот континент кон крајот на 2021 година. Може би се прашувате што е тука необично. Синиот овал има многу модели во сите класи и одлуката да дебитира на пазарот со електрични автомобили со производ што има 465 коњи и забрзува до стотка за 3,7 секунди укажува дека директно ја напаѓа Тесла. За таков чекор, Форд направи адекватни подготовки кои ќе му го расчистат теренот на дивото конче. Купувачите кои ќе го нарачаат Ford Mustang Mach-E GT до крајот на годинава ќе добијат бесплатен 5-годишен интегриран пристап до полначи за струја ширум Европа. Ford EcoPast Charging Network во овој момент има пристап до 155.000 станици за полнење. На ова се надополнува и бесплатното користење во трајање од една година на мрежата станици за брзо полнење. Ionity мрежата располага со 270 брзи полначи, а до крајот на идната година нивната бројка ќе биде 400. Оваквиот пристап во голема мерка ќе влијае во афирмацијата на продажбата на овој електричен автомобил кој најавува стратегија која ќе ги опфати и буџетските модели на куќата. Mustang Mach-E GT има два електромотори кои независно ја пренесуваат силата на секоја оска. Двата испорачуваат 465 коњи и 830 ньютон-метри, што овозможува максимални 200 км на час. Струјата се складира во батерија од 88 кВт, доволна да ги храни моторите 500 км. На моќната GT верзија ќе се приклучи стандардниот Mustang Mach-E, кој има забрзување до 100 км на час за 5,1 секунда и автономија од 540 км. Форд најавува дека до крајот на идната година на пазарот ќе има 17 електрифицирани модели во разни верзии, од умерени и плагин хибриди па до потполно електрични возила.